Јапонските јаболка останаа по плантажите во Валандовско. Нема ниту откуп, ниту пласман на ова овошје, чие одгледување и производство изминативе години доби на интензитет во овој регион. Производителите од Валандовско Пирава ги молат трговците да обезбедат пазари за да се пласира годинашниов род, оти производството почна да скапува по нивите. Ево, јас имам хектар, може и повеќе јапонска јаболка, од тие имам дадено само 1150 кила. Тоа е 8000 динара пари. Значи сум заработил. А трошковите да не зборувам. Цената лани 10, оваа година 6 динара. Ај 6, 6, да беше барем рентабилно, да беше, што викат, да не ги враќат. Јас ќе наберам, јас берам по 7, 8 тона. Ќе ми ги вратат 3 тона, плаќам работници, и кај ќе испадне? Тоа не ги обрака, општо не би, што ќе ги берам? А оваа година, како што стагнира, тоа е пропаст. Ако има некој 1000, 2000, 10 тона ако има, треба тие што ќе ги земе да ги дада на аргатите. Лани, најголемиот дел од производството со јапонски јаболка од Валандовска се пласирало во источноевропските држави. Трговците за годинава тврдат дека немало интерес и не можат да откупуваат во големи количини. За решение апелира и од Здружението Мак Вранец. Треба да изнајдат решение. Каква е политика, не се мешиме, нели, во тоа, не сакаме да навлегеме, меѓутоа дел, еден збор да кажа што за воа јапонско јаболко, бидејќи има луѓе, не дополнителна дејност, стриктно живеат од оваа култура. Во Валандовско под ова овошје засадени се околу стотина хектари. До лани, како што велат земјоделците, имало и откуп и пласман, но годинава работите во тој поглед тешко одат. Вака изгледаат плантажите со јапонско јаболко во Валандовско Пирава, каде што над 80 насто од производството сѐ уште стои по нивите. Производителите од надлежните бараат решение и начини за можен откуп и пласман на годинашново производство.